Добар ден. Дека во Македонија ниту има правна држава, ниту функционираат институциите, говори очигледната злоупотреба на патарините. Погледнете. На патарината Градско Велес патник платил во евра, 1,5 евро, но издаден му е билет како да му се наплатени 60 денари. Тоа се дури 30 денари повеќе во касата на наплатната станица, од само еден билет. Овие фискални сметки на патарините Петровец Скопје и Велес Петровец покажуваат дека заплатени 1 евро се откуцуваат 40 денари, за наплатени 1,5 евро на билетите стои сума од 80 денари. Уште повпечатлива е разликата кај товарните возила и автобуси. Например, за користење на автопатот Куманово-Миладиновци треба да се плати 150 денари, но во евра 3,5. Тоа значи разлика од неверојатни 60 денари по билет. Почитувани, по кој курс се спроведува наплатата на патарините? Дали некоја менувачница ќе може да замисли да работи своеволно на ваков начин? Дали е ова намерно направено за да се дојде до евра по понизок девизен курс, што во менувачниците ќе бидат заменети со денари, со што останува добивка од околу 30%. И клучно, каде завршуваат овие пари? Во чии џебови? Лични или за пополнување на празната буџетска каса? Или можеби комбинирано? Власта на Груевски има обврска да објасни дали е ова јавна кражба на патниците и за кои цели. Во годинешната програма на јавното предпријатие за патишта за 2014 година не е наведено дека е потребно поскапување на патарините. Ниту ВМРО ДПМН најави во својата изборна програма покачување на цените. Повисоките патарини, цени за регистрации на возилата во ек на туристичката сезона зголемени и уште неколку други поскапувања, што за краток период ги шокираа граѓаните, покажува дека целта е да се дојде до пари преку се што ќе се стигне. И регистрацијата за сите категории возила е покачена во просек за 500 денари, што е исто така поскапување од околу 30%. Невидено досега. Од околу 700.000 возила, колку што се проценува дека има во Република Македонија, тоа се неверојатни 350 милиони денари, земени директно од граѓаните. Ако намерата е, како што велат, инвестиции во патишта, тогаш власта треба да им одговори на граѓаните во државава. Каде се нивните пари од регистрациите и патарините во 8-годишното владење на Груевски, со оглед на тоа што патишта нема? СДСМ бара Никола Груевски и неговата влада да им ги дадат овие одговори на граѓаните, на чија што сметка се расфрлаат и се богатат, додека сиромаштијата кулминира. Ви благодарам. Може ли да одговорите? Иако е непосредно врзано. Повелете. Дека овие не се битни прашања, меѓутоа се стекнува впечаток дека СДСМ во последно време реагира на минорни прашања, додека крупните и ви поминува бегло. Во смисол, уставни измени, продолжување на работниот век, еве сега се подготвува и ребаланс на буџетот неофицијално се уште. Ќе се разбудите ли? Ако некој има впечаток дека СДСМ е заспан, ве уверувам дека е грешен и мислам дека е тенденциозен. Одговорите на сите овие прашања ќе ги добиете во најскоро можно време, заради тоа што се работи на нив. Имаме партиска динамика и определени активности според кои се раководиме. Партиските експерти во секоја област темелно ги анализираат сите промени, активности или најавени иницијативи и од страна на владата, ама и сето она кое што е најавено како активност за во собранието. Така да очекувајте го. Сакаме да излезиме во вистинско време, водејќи сметка дека критиката или предлогот треба да дојди во вистинско време.
Да не биде ни преран, да не биде ни предоцна кажа. Меѓутоа во политиката секогаш се реагира веднаш, а не после неколку месеци. Не знам за која реакција мислите од неколку месеци. Сега и што ќе направи колешката, нема што значи. Ке имате ли продолжување на диалогот, господине Локвенец? Сите чекаат првиот ешелон да се усвојат оставките, да дојде вториот ешелон и да влезе во собрание. Продолжувањето на диалогот е нешто кое што го посакуваме, ама нешто за кое што однапред имаме дадено став. И конкретен, и концизен. Ќе бидам искрен со вас. Мислите ли дека е нешто неуместно во нашите предлози? Мислите ли дека бараме нешто премногу? Или да се вратам назад, водејќи сметка дека се раководевме во нашите барања, според сите препораки на ОПСЕ и ОДИХР, водејќи сметка колку се оправдани барањата на СДСМ, толку се оправдани и очекувањата дека тие барања ќе бидат прифатени и да, спремни сме за диалог, ама за финеси. Ги кажавме нашите услови, кои се толку многу оправдани да и резултатот, прифаќањето е очекуван од наша страна. Кој е вашиот став во врска со тоа што сега се носат измени на законот за социјални придонесите и ќе треба да се плаќаат дополнителни придонеси за сите што имаат хонорар? Ова е веќе видена пракса во минатиот период. Шверцерскиот начин на донесување на законите од страна на ВМРО ДПМН е нешто кое сме го виделе и претходно. Убеден сум дека сите оние закони кои им се потребни да поминат без опозиција и без вистинска критика ќе ги донесат следниот период. Државната каса и државните фондови се празни. Живееме на кредит. Државата ни е како нашето семејство. Размислете вие, нека размислат и граѓаните на Република Македонија, како и до кога нашите семејства можат да живеат на кредит. На кредит без никакви приходи, без никаква додадена вредност создадена во семејството, во конкретниот случај во Република Македонија. Се залажуваме со бројки кои не се реални. Зборуваме за инвестиции кои треба да само да го зголемат вештачки бруто домашниот производ за стапката на задолженост да биде помала. Зборуваме за бројки кои се имагинарни. Сето ова во еден момент ќе биде прекршено. Сакаме да ја предупредиме власта за сите моментално реални случувања. И сето ова што го работиме всушност е во насока на освестување, отрезнување за погледнување во очи на реалноста во Република Македонија. А јас ќе бидам многу да сум да се. Вие сте коректна и конкретна. До крај. Повелете. Бидејќи вчера премиерот рече дека сите прашања останува отворени, односно сте подготвени да разговара за сите прашања освен за техничка влада. Имате ли вие некаква отстапница или компромисно решение во однос на тоа ваше барање? И да останувате тврдо на позицијата техничка влада? Единствениот услов да се спроведе договореното е учество на Социјалдемократскиот сојуз и Сдружената опозиција во спроведувањето на договорените работи. Како аргумент за кажаново е нашето барање не од утре да биде техничката влада. Изборите минатото покажа, праксата покажа дека во Македонија се распишуваат во момент кога за тоа ќе се договори владеачката коалиција. Нашето барање е 6 месеци пред првите следни избори да се формира техничка влада која ќе го спроведе сето она за кое сме се договориле заеднички, а нема да биде тоалетна хартија. Ви благодарам многу.